Сакаме да го најавиме конечното решавање на таа продорна или ударна дупка што ја викаат. Отпочнуваме утре во попладневните часови, практично од 15 часот, отпочнуваме со реконструкција на коловозната бетонска површина. Па јас очекувам дека во текот на почетокот на идната недела да не бидам премногу оптимиста, меѓутоа и понеделникот се бале дека ќе се одвива сообраќајот во нормални услови, зашто на крајот на нештата сето ова е во интерес на сите нас, првенствено на луѓето кои што гравитираат на ова територија, кои што го користат секојдневно овој пат.